Еве, господин Димитриевски, ви благодарам што одвоивте време да бидете дел од овој предновогодишен разговор кој што традиционално го имаме секоја година. За почеток нема да ви поставувам конкретно прашање, еве, во минута-две, што за вас лично ја одбележа, како ја одбележа оваа година што измина, нели ако го иземеме фактот дека бевте реизбран за градоначелник, што друго лично ви остави најголем впечаток? Најпрво им благодарам за ова интервју, поздрав до вашите читатели и гледачи. Ја користам оваа прилика најпрво да се заблагодарам на сите граѓани кои што ми дадоа доверба на последните локални избори и да ги убедам дека ќе бидам градоначалник на сите граѓани на општината. Ќе го дадам својот максимум Куманово да добие еден модерен лик и да се трансформира во поубаво место за живење. Тоа што е многу специфично за 2021, кое што е во заминување, дека имавме едни избори кои што граѓаните излегоа масовно и испратија повеќе пораки. Заклучоците треба да ги донесеме ние политичарите и политичките субјекти, бидејќи првенствено граѓаните бараат од нас да бидеме во функција на граѓаните и на државата, а не во функција на интересите на помала група на луѓе кои што менаџираат со политичките субјекти. Пошто е специфична 21, трета година сме во ковид криза, уште потешка социјоекономска состојба, на повидок сериозна енергетска криза, зголемување на цените на производите, платите него пратат тоа темпо, имаме еден тип на скриена инфлација, недоволно финансиски средства за развој на општините и секако на локално ниво паѓање на стандардите и нивото кај сите нас во однос на општествена одговорност, како тоа се доживува државниот имот, одговорноста на самите граѓани, почнувајќи од обично учество во сообраќајот, па се до уништување на јавен имот, создавање на диви депони, хигиена, ниско ниво на хигиена и сите тие тековни проблеми кои што сите нас не засегаат на локално ниво, а наша обврска е да направиме повеќе. Да сите овие општини кои што ги менаџираме бидат нели поубави за секојдневно живење. Младите луѓе заминуваат евидентно е од државата не само поради тешката социјоекономска состојба, него првенствено поради тоа што живеат во нерегулирани односи и нефункционална држава која што 30 години е независна и се уште не може да ги научи лекциите од минатото и да се стави во функција на граѓаниот, да се постави едноставно ред. Ке се навратиме на дел од овие проблеми што ги споменавте, а она што моментално е најактуелно е новогодишната еуфорија која што во Куманово, ако земеме предвид дека немаме втора година поред украсување на плоштадот, на улиците, некако како да изостанува. Имаше различни поделени мислења на граѓаните по однос на оваа прашање. Сметате ли се уште дека тоа беше правилна одлука тие средства да бидат пренаменети и да немаме новогодишно украсување? Па камо среќа да новогодишното украсување ни е најголемиот проблем во градот, тогаш преку ноќ ќе го решиме. Ние трошиме некаде на годишно ниво за новогодишно украсување околу 2 милиони денари. Поради енергетската криза решиме овие средства да ги пренамениме за реализација на енергетски ефикасен проект. Некои од јавните институции да поставиме соларни панели за да се произведува струја и да се намали потрошувачката на електрична енергија. Цените се драстично качени, дури според некои мои анализи до 5-6 пати поскапа, поголеми трошоци за потрошувачка на електрична енергија имаме овој изминат месец во однос на овој месец 2020 година.
таа криза ќе се зголемува, за жал. Може би се чувствува недостаток на тој позитивен жагор, позитивно празнично расположение кога градот е накитен, но од друга страна тоа не е најголемиот проблем во градот. Ние, например, во изминатите 3 години во ковид кризата сме една од ретки општини која што успеа да ги организира сите оние празнични манифестации, одбележувања и програмата за култура и спорт, што не е случај во останатите општини. Ги одржаваме и сите концерти, кои што се традиционални, и тамбурашкиот, и Рома Труба Фест, и дополнително влеговме во финансирање на фестивалот за шеговини песни, одржаваме и Моторок фестивал. На Куманово не му недостасува забава, на Куманово му недостасува забава за младите луѓе. Дополнително и тука во 22 година ќе насочиме поголеми средства и да дадеме поголеми можности на младите луѓе, но она што најповеќе недостасува на граѓаните, тоа е стабилна држава и систем кој што функционира за сите. Оно што последните месеци го некако одбележа одбележа политичката сцена на локално ниво е вашата коалиција со ВМРО-ДПМН. Имаше бројни шпекулации дека ќе добијат одредени директорски позиции во јавни предпријатија, меѓутоа, иако променивте дел од скоро сите менаџери, тоа не се случи, па останали тоа само празни муабети во градот или сепак ВМРО-ДПМН ќе добие нешто за возврат што вие даде поддршката и во вториот круг на изборите? Па јас повикав во Советот на општина Куманово коалицијата да биде составена од сите политички партии. За жал, од моите поранешни сопартици веднаш најдов на негативен одговор. На една од седниците на Советот излегува и состав дека не сакаат коалиција со квази социјалдемократи. Дури навлегува и со тоа да прогнозираат идеолошко определување на некој, што е апсолутно не само политички, туку и човечки некоректно. ВМРО-ДПМН испадна прагматично. Излезе и даде подршка на еден граѓански концепт. Очекував многу повисоко ниво на пресметливост и на онаа што значи иднина за развој на градот, бидејќи самиот Гес кога ги повикав сите мои против кандидати да седнеме овде во кабинет, да поразговарам за обединување на програмите, токму сметав да одиме во таа насока. Политиката нека се води на централно ниво, помеѓу политичките партии. Граѓаните на општина Куманово, наши кумановци избра еден граѓански концепт, кој што има намера да обедини, а не да разединува. Имаме мнозинство во Советот, кое што е некаде 19-20 советници. Тука покрај коалицијата на ВМРО-ДПМН и сите политички субјекти влезе и Алијанса, Алтернатива, без да дава поддршка на тој концепт, Левица. Има место едноставно за сите, ние не водиме државни политики. Овде е целта да го развиеме Куманово, да се развива и гради што поуспешно. Секој кој што може да даде свој допринос е добре дојден. Личните суети и недоразбирања треба да се стават во втор план. Јас не сум човек кој што е поборник на проценти и поделби на власт и нивоа. За мене нема партиски директори, има квалитетни и неквалитетни решенија. Видовте дека имаше неколку промени во јавните предпријатија, првенствено целта беше да се покачи капацитетноста на менаџерските тимови. Таму каде што не одела добро работата, имаше направено измени, дури и луѓе кои што се директно луѓе поставени од мене, од мојот тим кои што биле во избори со мене, самите беа свесни дури да се направи едно освежување, бидејќи не треба да одиме на концептот таа политичка партија го има тоа јавно предпријатие. Тоа јавно предпријатие припаѓа на граѓаните и е отворено секое јавно предпријатие за да дава квалитетни услуги кон граѓаните. Чистота да го чисти градот, да го собира сметот, водовод да испорачува навремено вода, јавно предпријатие за паркинг услуги, да подеднакво менаџира со паркинг услугите во градот,
а не во еден дел на градот имаме наплата, во другиот град дел на градот многу поскромна наплата. Селективен пристап на пајак возилото, веќе е разговарано со СВР на таа тема. И целта е да било кој партиципијан во власта даде квалитетни кадри кои што ќе менаџираат, а секако нити има вечни градоначалници, нити пак вечни директори, и тоа е нормално. Мене ме поставуваат и разрешуваат граѓаните, а јас по овластување на граѓаните ги поставувам, ги разрешувам директорите на јавните предпријатија. Кога ги споменавме јавните предпријатија, поголем дел од нив последните финансиски извештаи беа дека се во добивка, освен пазаришта и, ако не се лажам, паркинг. Каква е моментално финансиската состојба на јавните предпријатија на општината? Општината е во стабилна финансиска состојба со сериозни акумулирани средства. Мислам дека салдото што ќе го пренесеме во следна година ќе биде околу 3 милиони и нешто. Над 3 милиони евра. Дополнително јавните предпријатија кои што ги споменавте, некои од нив се со децении во финансиски проблеми, како што е случајот со водовод. Стопирани се сите загуби на сите нивоа, но сепак долговите мора да се вратат. Огромни се долговите. Чистота и зеленило е драстично подобрена работа, но исто така има долгови, е едно од финансиски блокираните предпријатија поради долг за ДДВ кон Управа за јавни приходи, кој што влече своји корени од 2005, 6, 7, 8, 9 година. Јавното предпријатие Пазаришта со последната интервенција на Советот, кај што зголемивме средства во делот на основачкиот влог, истото избегна блокада финансиска. Јавното предпријатие Куманово газ е стабилно со можност да ја проширува својата гасоводна мрежа. Таму ќе ставиме нови 200.000 евра за капитални инвестиции во тоа јавно предпријатие, за да се шири во теков на 22 година гасификационата мрежа, и јавното предпријатие Куманово паркинг е предпријатие кој што има капацитет, особено со ширење на втората и третата зона на паркирање и уредување на тоа, тие зони на паркирање, да ги зголеми приходите и да има своја одржливост по примерот на сите такви јавни предпријатија во државата кои што се добростоечки. Но знаете дека таму беа долговите пред 2017 направени, беше во финансиска состојба, го извадивме од финансиска блокада, сега повторно има обврски, но работи рентабилно. Во годинава што изминува, некако остана фокусот на инвестициите во реконструкција на училишта, изградба на нова инфраструктура, реконструкција на одредени улици, изградба на спортски терени. На што ќе се стави фокусот со буџетот во 2022 година? Па имавме многу инвестиции во образование, особено каде што и со наши средства и дел со заштедите кои што беа направени во образованието, бидејќи нели учениците не одеа на посета физичка настава во училишта. Изградивме голем број на спортски објекти, реконструкции на средни школи, на основни школи кои што дел се завршени, дел се во тек. Имаме и во теков на 22 најавено повеќе проекти за реконструкции на училишта, дополнително нови капитални инвестиции во изградба на нови кружни токови. Ке се обидеме во следниот период, бидејќи буџетот се планира за трите следни години. Ние веќе ставивме 3 нови кружни токови, реконструкција на малиот градски плоштад околу Домот на култура, реконструкција на некои централни улици, некои улици во приградските населби, во селата, изградба на нови улици и така ќе се шириме. Ќе работиме и проекти подземни проекти, значи фекална атмосферска канализација, дополнително нова водоводна мрежа, реконструкција на постоечка водоводна мрежа и изградба на нови улици и патишта. Жално е да говориме во 21 век за изградба на нови улици, но тоа е Куманово. Јас многу пати велам, тоа што ние денеска го градиме, всушност, можеби и требало да биде изградено пред 50 на години, но не е изградено и мора да се изгради. Ке работиме на реконструкција на стариот градски парк, со трансформација на истиот во нов, модерен
смарт парк, дополнително нови детски качиња, уште еден мини парк на локација Тодемендол на улица Карадачки одреди и дополнително ќе ги зголемиме средствата во социјалната поддршка, бесплатен превоз за пензионери, дополнително за редовните студенти бесплатен превоз во градот и да дадеме поголема можност на младите луѓе со отварање на канцеларијата за млади, бидејќи веќе имаме службеник за млади во општината, финансирање на проектот на Младинскиот центар кој што го отвориме во Куманово и ќе се обидеме и да го направиме тек центарот на градскиот базен кој што го ветивме во изборната програма за младите луѓе, каде што би можеле да се формираат мали бизнис хабови и доаѓање на младите луѓе за взаемно дружење и отварање на нови иновативни идеи и отпочнување на собствен бизнис по принципот на таквите бизнис хабови кои што функционираат во светот. Еден проект кој што беше сработен во 2021 на кој сте најмногу горд што бил завршен. Па дефинитивно тоа се спортските терени, спортските игралишта, почнувајќи од инвестицијата на спомен Костурница, кој што веќе почна да добива одреден лик и голем број на спортски терени во училишта и не можам да не ја спомнам и Соколана, која што работиме заедно со Агенција за млади и спорт. Го споменавте спомен Костурница, таму партерното уредување завршено, доби еден нов лик, целата локација, меѓутоа имаше многу реакции од граѓаните дека самиот спомен обележје е многу оштетено. Сам дека тоа не е надлежност на општината, бидејќи е заштитено културно наследство, но дали вие како општина до Министерството реагиравте тоа да биде санирано, затоа што таа состојба е таква со години? Па ние веќе реагираме до Министерството години и години нанасат. За жал немало слух и се уште нема слух. Секоја година при изготвување на програмата пуштаме барање до Министерството, бидејќи многу малку луѓе знаат дека тоа е споменик од прва категорија под заштита на државата и онаа што значи партерно уредување околу споменикот е надлежност на општината, таму каде што во моментов работиме, додека споменикот и оној заштитен појас околу него исклучиво собственост и под надлежност на државата и државата е единствено таа која што може да инвестира во тој објект. Дури немаме ни повратен одговор и согласност да ние како општина влеземе во реконструкција на истиот тој споменик, бидејќи заслужува да биде во целост реконструиран. Тоа се скромни средства за државата, но верувам дека ќе наидеме на разбирање на некој од министрите да го реши овој проблем, а не само да дојде и да дава изјави на пресконференции каде што ветува, а всушност да немаме реализација. Морам да ја поздравам и иницијативата во оваа прилика да ја спомнам за гасификација на градската болница. Конечно, после 3,5 години разговор успеавме, ние доставивме газ до градската болница и таа веќе со инвестиција на ресорното Министерство за здравство е приклучена на газ и користи газ. Оно што деновиве може да го забележиме како актуелен проблем сообраќајниот хаос, особено бидејќи се вратија сите нашинци од диаспората, што ќе биде преземено во следната година на таа тема и дали може да очекуваме конечно Куманово да добие генерален детален урбанистички план? Сообраќајниот метеж во градот е рак рана. Имаме инфраструктура изградено за 7000 возила, имаме 28 регистрирани. Во минатото не секој имаше возило, секој најмалку едно, а можеби и повеќе. Таа е сообраќајната инфраструктура, не може да се смени преку ноќ. Дополнително се обидуваме таму кај што имаме простор за да изградиме нови паркинг места, но сообраќајот представува и константни навики на сите нас кои што учествуваме во сообраќајот. Доколку не ги паркираме своите возила кај ќе стигнеме и многу повеќе се ориентираме на движење, особено на оние кои што живеат во централно градско подрачје, на некористење на моторни возила, тогаш ќе имаме и помал сообраќајен метеж, дополнително со доаѓање на нашите сограѓани кои што работат во странство. Се оптеретува инфраструктурата, имаме соседни општини како што е Липково,
кое што секојдневно гравитира на територија на општина Куманово и нејзините граѓани, и тоа е исклучиво надлежност регулирање на сообраќајот на Министерството за внатрешни работи и сообраќајната полиција, барам поактивно нивно учество и дополнително неселективен пристап на отстранување на возилата од страна на ПАјАК службата, со која што ние ја даваме на услуга на МВР, а тааме на Джира. Ние во оваа година, 22-ра, ќе имаме сериозни вложувања со трите веќе споменати кружни токови, дополнително изградба на 2 нови паркинг плаца, тоа е реконструкција на постоечкиот на локалитет Серава и изградба на уште еден нов на Октомвриска револуција. Дополнително ќе се обидеме да го расчистиме од времените објекти и просторот кој што е зад градскиот плоштад или стара пошта, што ја викаат локација, за да обезбедиме дополнителен број на паркирање во централно градско подрачје, но сето тоа е процес. Ќе одиме по примерот на локацијата на улица 11 ноември, кај што, ако се сеќавате, со децении беа поставени времени објекти, успеавме по 40 и повеќе години да ја решиме таа локација и да го отвориме тој крак во градот кој што дополнително дава олеснување во движење на сообраќајот, и наш приоритет ќе биде да ги вратиме тротоарите на пешаците. Но знаете, ако вие се обидувате да го вратите тротоарот на пешаците, а некој го паркира своето возило на истиот тој тротоар и поминува сообраќаен полицаец кој што не го санкционира таквото несовесно однесување на учесникот во сообраќајот, тогаш само имате дополнителен стимуланс на останатите учесници да го следат тој лош пример. Што значи мора да бидат вклучени. Не може градоначалникот да тргне и да ги казнува луѓето по градот во тие кои што погрешно се паркирале. И не е подеднаков е пристапот на сите локации во градот. Јас не би сакал целиот град да го одградам со столчиња, но очигледно дека ќе мора да се применат и такви некои форми. Проектот кој што моментално завршува е реконструкцијата на, односно заврши реконструкцијата на кровот на спортската сала, треба да започне натречното уредување и многу прашања пристигна особено од спортистите, а ги имаме во Куманово многу. Кога ќе може да го користат тој храм на спортот повторно? Па јас искрено посакувам да тоа може да се случи утре, но проблемот со спортската сала е децениски. И ние ја добивме пред 2 години спортската сала назад. Успеавме да издвоиме средства преку североисточниот плански регион, тоа се средства кои што следуваат на општина Куманово за развој на регионални проекти, и ги инвестираме сите тие средства во реконструкција на кровот, тоест го заменивме комплетно кровот. Во моментов одеше постапка за избор на најповолен понудувач, заменување на подлогата во спортската сала и набавка на соодветна спортска опрема, кошеви и друг тип на реквизити. Дополнително ќе оди уште една постапка за реконструкција на постоечките трибини внатре во спортската сала и подовите, и 4-та фаза ќе оди реконструкција на соблекувалните, санитарните чворови и јасли. Што значи тоа е проект кој што ќе се реализира со интензитет од најмалку 24 месеци во следниот период. Би бил пресреќен да ги имаме сите средства одеднаш да ги инвестираме, но за жал ги немаме, а паралелно работиме и на проектот на Соколана. Со децении беа заборавени тие 2 објекти, веќе успеавме нешто да помрднеме од мртвата точка, што значи може и ќе продолжиме со тој интензитет, а до тогаш ќе ги користиме училишните спортски сали за одржување на тие надпревари кои што ги играат нашите спортски клубови во градот. И во оваа прилика сакам да напоменам дека општината вложува и сериозни финансиски средства за поддршка на спортот, но и една отворена порака до сите спортски клубови. Не можат спортските клубови да очекуваат само финансиска поддршка од општината, туку истите, бидејќи првенствено се работи за спортски клубови кои што се приватни, ќе мора да се изнајдат дополнителни спонзори и дополнителни финансиски средства, а ние дел од тие средства да ги насочиме за развој на спортот, особено за поддршка на развој на младите категории. Многу е лесно да се земат општински пари
да се купат играчи од страна и истите да се стават во фаза на надпревари. Но многу е потешко да се изведат генерации и генерации на млади луѓе. Ние за тоа се грижиме. Ние посакуваме како локал патриоти во нашите спортски клубови да спортуваат првенствено наши сограѓани, наши деца, кумановчанки и кумановчани. Ако нешто го одбележа летово кое што го имавме, тоа се голем број пожари, не само во Куманово, во целата држава, што е нешто како општина ќе преземете во 2022 од делот на противпожарна заштита, бидејќи тие пожари покажаа едно долгогодишно невложување во противпожарна заштита. Не зборувам само за Куманово, тоа е генерална слика за целата држава. Противпожарните единици беа со закон префрлени на локално ниво, со скромна техничка опременост. Во меѓувреме, како општина, инвестираме, бидејќи таму немаше ни униформи. Последните униформи беа набавени некаде 2000-та година. Успеавме да ги доопремиме, најголем дел од пожарникарите. Минатата година купивме едно теренско возило, дополнително. Ако одиме согласно меѓународните стандарди, нашата противпожарна единица е скромно опремена, што исто така е состојбата и во останатите во државата. Ако одиме да се споредуваме на ниво на држава, сме една од подобро опремените противпожарни единици, но како и да е, сме далеко од следење на меѓународните трендови, бидејќи сите оние странски екипи од Словенија и од Австрија кои што дојдаа на помош во Беровскиот крај да гасат пожари оваа година, видовме со што работи светот, со што функционираме и работиме ние, но пак ќе потенцирам, јас сум благодарен што оваа година нашите пожарникари успеа да се справат со сите предизвици на терена. Беше незапомнета година по однос на пожарите на овие простори овде. Очекуваме една донација на нови униформи на пожарникарите, но онаа што е најнеопходно за Куманово е противпожарно возило со скала, по примерот на градот Скопје, кое што за нас во овој момент е мисловна именка да ние обезбедиме средства и да го купиме сами. Очекуваме дека државата ќе издвои средства и наместо да троши средства на непродуктивни трошоци или на набавка на нови пасати и нови патнички возила, ќе ги одели дел од тие средства за набавка на вакви возила и барем на регионално ниво ќе ги екипира противпожарните единици. Во спротивно сметам, нека ги преземе државата назад противпожарните единици, нека ги доопреми и нека менаџира со истите, бидејќи ние трошиме значителни финансиски средства од локалните буџети за финансирање на оваа делегирана надлежност, која што првенствено е делегирана, а најголем дел од средствата или добар дел од средствата се трошат од локалните буџети. Наместо да инвестираме во улици и патишта, ние ги трошиме за финансирање на оваа делегирана надлежност. Кога споменавте помошта од државата, во изминатиот период имаше многу ветување дека ќе му се одолжат на Куманово. Ако излеземе сега на улица и јас и вие да ги прашаме граѓаните, мислам дека ќе дојдеме до заклучок дека никој не му се одолжи на Куманово. Се крчка нов владин кабинет, се поизвестно е дека Димитар Ковачевски ќе биде мандатарот. Очекувате ли поголема соработка со оглед на тоа дека се работи за Кумановец? Јас многу добро ги помнам зборовите, Македонија му должи на Куманово и можеби една од тие од главните причини зошто не сум повеќе со тие мои политички поранешни другари е и таа причина, бидејќи сметам дека не му се одолжи. Куманово во својата историја на постоење никогаш немала поголем број министри и функционери отколку последните 4-5 години. Почнувајќи од круцијални, битни, главни ресори и министерства, во еден момент и технички премиер. Ако се иземат регионалните проекти на работа на регионалните патишта и се споредиме со останатите општини, еве да се споредиме со Кавадарци, ќе видиме дека Куманово нема добиено значителни финансиски средства од државата, што значи дека тој даден збор ќе му се одолжиме. Македонија ќе му се одолжи на Куманово, не го почитуваа луѓето,
кој што го потенцира и тоа беше една и од главните причини зашто денеска сум независен кандидат. Јас ќе продолжам да барам поддршка и ќе соработувам со сите во интерес на мојот град и на моите граѓани. Но за разлика од минатото, Куманово денеска е финансиски стабилна општина. Една од ретките општини кои што изминатите 4 години успеа финансиски да се деблокира. Кумановци се спои на своето и во рамки на нашите можности ќе продолжиме да си ги реинвестираме средствата, домаќински да работиме и да се однесуваме, а сето она што ќе ни дојде како имплементација на дополнителен проект, првично ќе го побараме, а потоа откако ќе дојде, е добре дојдено и ќе го поздравиме. Пред да завршиме со интервјуто, еве каде ќе ја дочекате новата година и со кого? Значи, новата година ќе ја дочекам првично во кругот на моето семејство и со блиски пријатели. Можеби ќе направиме и неколку дена една прошетка во соседството, претпоставувам тоа ќе биде или во Србија или во Босна, се уште немам дефинирано, но како и да е, семејството е столбот на едно општество и најбитно да се биде со најблиските. Еве за крај, за што ќе им порачате првенствено себе си, а подоцна и на граѓаните во новата 2022 година? Па себе си посакувам да ги слушам граѓаните, да допира вистинскиот глас на граѓаните до мене, бидејќи кога сте на позиција многу пати имате и заскриени пораки кои што не ги слушате, бидејќи сте обкружени со голем број на соработници кои што сакаат да ви остават впечаток за да се чувствувате добро, а сепак работите не функционираат на терен. Да се обидам да имам поголем слух и сенс за глобалните проблеми на граѓаните. Лични проблеми имаме многу, тие не можат секако да бидат решени поединечно за секој, а по однос на граѓаните првично им посакувам многу здравје, среќа, взаемно почитување и едноставно сите да си го сакаме Куманово, бидејќи Куманово не има нас задолжено многу. Пред да тргнеме со пораката што тоа градот направи за мене, да си поставиме прашање што тоа јас направив или можам да направам за својот град. Доаѓа пролет, верувам дека сите ќе се отповикаме на една масовна акција за чистење и уредување на градот, да ги земеме метлите и реквизитите по примерот на нашите дедовци и баби, мајки, родители и првенствено да исчистиме во собствениот и пред собствениот двор и куќа, за да градот не биде поубаво место за живење. Господин Димитриевски, благодарам за денешниот разговор. Се надевам дека во иднина ќе имаме можност да разговараме за некои нови отпочнати проекти од интерес на граѓаните. Ви благодарам и на вас, ми беше чест и ви посакувам среќен празник.